Кај браната Конско се планира изградба на туристичка населба. Паралелно со изградбата на самата брана, кај Гевгелија се вршат подготовки за урбанизирање на целиот крајбрежен појас и уредување на туристичка населба. Општина Гевгелија порача урбанистички план во населено место за Старо Конско, како и просторот околу браната. Урбанистичкиот план е во завршна фаза, а го изработува Иванов инженеринг од Битола, проектантска фирма која на распишаниот јавен повик за изработка на урбанистички планови имала најповолна понуда. Исто така, урбанистички план се изработува и во населеното место Ново Конско, со што се создаваат урбанистички предуслови за урбанизација на целиот подпланински појас од Кожув планина. Според градоначалникот на општина Гевгелија, уште од почетокот на изградбата на браната Конско, во јули 2018 година, од страна на општината е иницирана постапка за изработка на урбанистички план за околниот простор. Бидејќи тоа е главен предуслов за уредување на целата локација и развивање на планинскиот туризам во овој дел на општината. Со планот ќе бидат предвидени локации за викенд куќи, но и целокупна потребна инфраструктура и услови за алтернативни форми на туризам. Овој проект е дел од стратегијата за развој на туризмот на општина Гевгелија, која што беше донесена минатата година.